Во ова издание, САД, доктор Ентони Фаучи од Националниот институт за заразни болести предупреди дека коронавирусот можеби никогаш нема целосно да исчезне поради лесно преносливата природа. Бесплатен скрининг за новинарите во Македонија за COVID-19. Какви сте резултатите? Која е Џил Бајден, сопруга на најверојатниот демократски претседателски кандидат? Го познава добро Вашингтон и ја замени професорската професија со претседателска кампања, да му помогне на сопругот Џо. Ќе ви кажам, останете со нас. Добро вечер од Вашингтон, ова е News Flash, јас сум Јане Бојаджиевски. Новинарите во Македонија изложени на COVID-19 поради комуникацијата со многу луѓе. За ова подоцна во емисијата. На почеток, вестите на денот. Директорот на Американскиот национален институт за алергија и заразни болести, доктор Ентони Фаучи, рече дека светот никогаш нема да може да се ослободи од новиот коронавирус, кој зарази 18,8 милиони луѓе и предизвика 700.000 смртни случаи. Во интервју за Reuters, Фаучи рече дека причината зошто вирусот никогаш нема да исчезне е оти многу лесно се пренесува. Сепак, според него, комбинацијата од вакцина и почитување на јавните здравствени мерки ќе овозможи пандемијата да се надмине. Преживеаните од првото атомско бомбардирање во светот денеска се собраа во Хирошима, Јапонија, за да ја одбележат 75 годишнината од нападот. Малата толпа во меморијалниот парк на мирот во Хирошима им оддаде почит на жртвите со минута молчење во 8:15 часот, моментот кога атомската бомба наречена Мало момче беше испуштена од воениот авион на САД Енола Гај, при што загинаа 140.000 луѓе, а целиот град беше разрушен. 5% од 500 медиумски работници биле или се во допир со коронавирусот. Ова го покажа бесплатниот скрининг. Мики Трајковски, нова тема. Повеќе од 500 новинари од повеќе редакции беа дел од акцијата за бесплатен скрининг за COVID-19 на медиумските работници во Македонија. Од Сдруженијето на новинари велат дека добиените резултати се покажало дека околу 5% од нив биле или се во допир со коронавирусот, бројка која според нив не е за занемарување. Тестирањата биле направени преку примероци земени од крвта. Можеби не е алармантна, но никако не е за занемарување и оттаму апелиравме и апелираме да се преземаат сите можни чекори за да се спречи ширењето понатамошно. Тоа би значило почитување на протоколите за работа со носење маски, почитување на дистанцата и се разбере постојано миење на раце. Медиумските работници се најизложени на заразата од коронавирусот поради контактот кој го имаат со многу луѓе, нешто што го налага и самата работа. Чедиковски вели дека идејата им била да се види со какви потенцијали располагаат медиумите. Тестирани биле и медиумските работници од натрешноста на државата. Веќе се појавија првите случаи на коронавирус меѓу новинарите во повеќе редакции и сметавме дека е добро време да видиме дали тоа се проширило, ако се проширило, да најдеме начин на кој начин тоа да се спречи понатамошно ширење меѓу редакции. Затоа во првиот период беа тестирани поголемите редакции, односно поголемите национални телевизиски куќи. Дел од новинарите и други вработени во медиумите директно на себе ја почувствуваа опасност од коронавирусот. Меѓу нив беше и новинарот Цунај Сабриовски. Тој 2 недели беше во домашна самоизолација поради контакт кој го имал со колега новинар кој претходно бил инфициран. Тоа беше еден период на психолошко расстройство не само кај мене, туку и кај многу мои блиски. Тестирањата покажаа негативен резултат, меѓутоа чекањето и до резултатите навистина беше тешко. Ние како новинари, особено тие кои што сме теренци, буквално не уби во поим самата појава на пандемијата од COVID-19. Сабриовски вели дека ризикот останува, но ти мора да се биде внимателен при извршување на новинарската должност. Ниту една медиумска куќа, ниту едно раководство на телевизија не може ништо повеќе да направи, освен да ги обезбеди потребните заштитни средства. Треба да сме свесни за ризикот кој што ние како новинари го носиме, бидејќи сме во постојана комуникација со многу луѓе и потенцијалот кај нас, самите новинари кои што се бориме со секоја информација. Од ЗНМ изработили и прирачник за работа на новинарите во време на пандемија, во која детално се објаснуваат сите елементи од работата во вакви услови и начинот како да се заштитат. Од Охрица, Гласот на Америка, Мики Трајковски. Џил Бајден, сопругата на најверојатниот демократски претседателски кандидат Џо Бајден, ја замени професорската функција за да му помогне на својот сопруг. Керолин Парсути, со повеќе детали и интересни факти кои не сте ги знаеле за неа. It's been Joe's faith that really has gotten him
Ова е Джил Бајден деновиве. Држи виртуелни собери во изборната кампања на незиниот сопруг, како овој пред група граѓани од латиноамериканско потекло. Ден предходно зборуваше во локален коледж, форум кој е особено драг. Јас сум Джил Бајден. Ми представува чест што сум професорка на коледж. Джил Бајден е прва, втора дама на САД која имала платена работа надвор од Белата куќа, додека незиниот сопруг бил потпредседател. Many of my students don't know that I have two jobs. Таа вели многу незини студенти не знаеле дека има две работи. Dr. B, I saw you last night on the television. Еден студент ми рече, ве видов вчера на телевизија со Мишел Обама. Се јавив на мајка ми и кажав дека тоа е мојата професорка по англиски. Мајка ми рече дека тоа не е мојата професорка, туку втора дама на САД. Ако Џо Бајден биде избран за председател, Джил Бајден ќе биде прва сопруга на председател која има докторат. Бети Боид Кајроли е авторка на книгата Првите дами. Би очекувала таа да биде многу активна со предлог реформи во образовниот систем, иако не сите се согласуваат со тоа. Многу ми насакаат првата дама да молчи и да се појавува само убаво облечена. Јас не сум од тие. Мислам дека тоа е силна платформа. Животот со Џо Бајден почнал комплицирано. Таа минувала низ развод, а тој се грижал за неговите двајца синови, тагувајќи по смртта на неговата сопруга и бебе кои загинале во сообраќајна несреќа. Джил и Џо Бајден стапиле во брак откако Џо Бајден петти пат ја побарал да му биде сопруга. И петтиот пат, поред што и реков дека мојата ирска гордост ми вели последен пат да прашам дали ќе се омажи за мене. Не кога, туку дали. Таа рече да. И 4 години подоцна Джил родила керка. Но во 2015-та се случи нова трагедија, кога почина Бо Бајден, синот на Џо Бајден, од рак на мозокот. Джил Бајден додаде иницијативи за лекување рак на листата на незините активности. So should we read? Sure. Во јуни годинава таа напиша книга за деца, во која го опишува детството на незиниот сопруг, неговиот надпреварувачки дух и истрајност, откако бил исмејуван поради полтечење. Таа ја покажа и незината заштитничка страна за време на кампањата во март, обидувајќи се да спречи демонстрант да дојде до незиниот сопруг. Не еднаш, туку 2 пати. Иако за свој дом ја нарекуваат малата сојузна држава Делавер, Джил Бајден го следеше Џо Бајден во Вашингтон додека беше сенатор и подпредседател, каде би сакала да се врати за уште барем 4 години. За крај на News Flash, активистите за заштита на животната средина во Јужна Африка ја тужат владата и рударските компании поради опасностите од ураниум. Ова се остатоци од рудникот за злато Maintails на австралиска фирма која е тужена заедно со владата заради загадувањето на животната средина предизвикано од рудниците. Ние не бараме кривична одговорност од директорите, туку бараме судот да и наложи на владата да презема действија против директорите, па се надеваме дека тоа ќе донесе преседан. Компанијата веќе не постои, но зад неа останала неисполнета еколошката обврска. Одделот за минерални и енергетски ресурси се обидува да избегне долга судска постапка и се залага случајот да се реши со поравнување. Би сакале да најдеме решение за заедницата и рудникот повторно да работи. Така ќе може да се решат еколошките предизвици и да запре нелегалното копање руда во таа област, што сега е проблем за сите. Додека се чека на правна разврска, загадувањето околу едно од најголемите златни полиња во светот останува со мали изгледи да биде исчистено наскоро. Го гледавте Newsflash, јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. Пријатна вечер, со нови информации се гледаме утре.